Најдобра екипа во младински категории, да останеме кај младите луѓе. И овде е забележан еден цитат кој што малку изменета, вели, кој има оваква младина, не треба да се плаши за својата фудбалска иднина. Најдобра екипа во младински категории за 2010 година, Работнички Скопје. Наградата ја доделува господинот Илија Јовков, член на Управниот одбор на Фудбалската федерација на Македонија. Разговарам со тренерот на младинска екипа на Работнички. Ја добивме наградата за најдобра младинска екипа. Лани бевме шампиони од младинска конкуренција, оваа година у младинска сме први по сезоната. Заслужено, ја мислам. Таму, мислам дека стварно овие момци, овие фудбалери заслужија, бидејќи прошлата година во кадетска беа не само првци, него и купот го освојува на Македонија. Оваа година се во младинска конкуренција се натрваруваат и се есенски, повторно се есенски првци. И мислам дека стварно оваа генерација е талентирана, напредна и очекувам за година до две голем дел од овие играчи веќе не само да добијат награда за најдобра млада екипа, него и за најдобра сениорска екипа на ФК Работнички. Толку тоа што го кажи водител на манифестација во ДК на Потома, фудбалска дисциплина на Работнички е сигурна со млади фудбалери. Поготово сега во овие моменти, најверојатно ќе планираме да однесе мини кои млади во првата екипа. Јас се надам дека ќе биде така. Наградата за Fair Play екипа за 2010 година. Фудбалската федерација на Македонија статистички, значи ова не е по, а ти ми се допаѓаш ти не, традиционално ја наградува екипата која играла најкоректен фудбал во годината што изминува, а за ми вела дека го играат најромантичниот фудбал. Тие се најфер плей екипа за 2010 година, фудбалскиот клуб Работнички од Скопје. Наградата доделува господинот Иван Анастасовски, член на Управниот одбор на ПФМ. Причината ја знаете, надпреварот со Ливерпул, нивниот страв дека овде ќе дојдат измлатени или дека треба со панцири да играат, ама после им дадоа и признание дека биле најфер екипа со која што тие играле до сега. Никола Григоров, капитен на Работнички, дојдоа награда за најдобра, најфер плей екипа, беше конкуренција за најдобар фудбалер, меѓутоа ќе има дотиде наградата. За полусезонава и за прошлата година, за све, кој е твоје домислење? Најдобриот фудбалер во Македонија за 2010 година во прва македонска фудбалска лига Мартин Богатинов. Наградите ќе ги доделат господинот председател на Фудбалската федерација на Македонија Харалампија Хаджиристески и господинот Кенан Идризи, подпредседател на Фудбалската федерација на Македонија. Сцената е ваша, господине. Тоа е најдобриот во Македонија за 2010-та. Мартин! Мартин, чекаме да на наградата. Заслужено. И од навивачки аспект. Најдобар фудбалер во Македонија.
стане тука во мојата срца.